Фотографиите кои ги објавија дел од македонските портали дека возило на здравствениот дом на Велес превезува градежен материјал, се само обид за нарушување на угледот како на институцијата, така и на лекарските тимови. Ова е ставот на директорката Тања Самаракова, која потврдува дека возилото на фотографијата не е во сопственост на здравствениот дом и уште повеќе што истата таа фотографија е направена во соседна земја. Оваа информација е неточна, бидејќи се работи за возило, информација преземена од итната медицинска помош од соседна Србија. Вакво возило здравствениот дом не располага од овој тип, всушност можат и вашите камери да го регистрираат тоа. И дека како директор на оваа установа, поединци, па и веб портали, сакаат да направат штета на угледот на нашата институција, да ги омаловажат, да ги навредат и да ја дискредитираат установата здравствен дом, итната медицинска помош што функционира во склоп на здравствениот дом и вработените кои многу совесно и одговорно си ја вршат една хумана дејност, спасување на човечки животи. Лекарските тимови од здравствениот дом работат посветено и одговорно и секогаш навремено пристигнуваат за да пружат здравствена помош на своите пациенти, вели Самаракова. Никој нема право да ги омаловажува лекарите и здравствените институции со лажни информации, смета директорката на Велешкиот здравствен дом. Според неа, лекарските тимови во изминатиот период успешно одговориле на повиците кои ги регистрирала итната медицинска помош на подрачјето на Велес, Чашка и Градско. Значи, со своите човечки и материјални ресурси, секогаш кога било неопходно, благовремено стигнало до секому кај што му е неопходна итната медицинска помош. И ова, значи, ваша комуникација со вас, новинарите, сакам да ја искористам, да апелирам до сите граѓани, значи, да не наседнуваат на вакви дезинформации, манипулации, бидејќи и нивното искуство укажува на тоа дека секогаш кога побарало, секогаш итната помош стигнала во рамките на своите можности. Ние опскрбуваме, значи, 55.000 жители, значи, екипите се по три, некогаш, еве, сега располагаме и со три екипи. Лекарите од здравствениот дом, вели Самаракова, успеваат да одговорат на потребите на своите пациенти, дури и кога е намален бројот на вработени поради посетата на едукации во некои од европските земји.